la masă stoi. Prietele moi, dai drac, tic-a-tac, tic-a-tac. Da, Ljubeća Savnikov, što si go nosam na raka, može da me razbudi sa Valjeva, kada mi dzvoni da me razbudi? Može. Što mislite? Ne. To je samo da si mogu jedan časovnik. Tak, znači to mi je za naraka. A ovaj, da li možem ovaj časovnik, evo, vidite, na primjer, evo ovaj časovnik, da si go stavam naraka da si ne. Ne. To je godin, treba da se mi raka nađe. Znači ovaj za nađe bil. Znači ima različni časovnici. Ima za nađe, ima za naraka, ima ti budim. Ima na nama se ostalo da odakvi. Tako, za nama se da stoji časovnik. Postavničke. Ama sita ni brka tista работa, tako? Što работa ni brka časovnik? Kako je njegovata работa da pravi ručak doma je njegovata работa? Koja je njegovata работa? Što pravi? To je pravi tika, tako. I ko pokazuje časovnik? Ко те е еден сат, па еднаш чупила. Ко те е 12, 12 пати чупила. Интересен часовник имаш. А каде стои тој? На масата или? На зид. А значи тоа е зиден часовник. А знаете порано дечиња како го гледале луѓето времето? Порано не постоеле часовници. Порано имале песочни часовници. Вака како тегличка, наполнета со песо. И вака на средина како прицнато стакленцето за помалце да може натре да поминува зрнца песок. И прво во едниот дел, од горниот дел од часовникот ќе била цела песок и полека по полека следва зрнце по зрнце дол. Кога ќе изминеле еден час, го завртвале обратно вака. Повторно да дојде целата песок во горниот дел на часовникот и полека зрнце по зрнце да паѓа надолу. Кога ќе виделе дека целата песок е падната во долниот дел на часовникот, повторно оп ќе го свртеле часовникот и да повторно да почне да ги бруи часовите. Ама денес нас не е полесно, имаме часовници. Еве вака, јас на пример овој часовник е за со батерија. Имам часовници со навивање. Имате видено часовници со навивање? Ете, и ту е со батерија, на пример, да. Сакате сега да си направиме ние еден часовник? Да. Ама ќе биде играчка. Ќе ни биде украса за учење. Да. Yes, yes, yes. Знаете како јас си вака си замислив, да биде тоа рачен часовник. Исто како ве за нараце, што ни се ова джиновски рачен часовник. Јас малце го подготвив, а вие ке треба да ми помогнете да го довршиме. Да си го ставиме како украс во джилдицата. Може така? Ај сега јас ке го дам. Кај да си работиме, дечиња, може на ова масичка? Може, може! Је! Је, је, је! Трнете ги работите, што сме до сгора. Ето така јас ке го донесам. Ова што ке ни биде? Ова ќе ни биде овај дел тука, може да биде така е овај средниот дел, вака што ми е тука на часовникот, ова нека ни биде. Добро, ова ќе биде джиновски часовник. До која бројка си дојден? До 9, сега доаѓа 10. Ајде, ви украсувајте си таму, украсувајте си го ремчето. Ова некој джин треба да најдеме за да го носи часовникот. Да. Ајде да видам сега исправете губаво да го видиме. Да го видам, браво. Каде да си го ставиме, дечиња? На зидот. Каде? Ајде одберете на местенце. Многу е добро. Сега сакате да си направим уште неколку часовници малку поинакви? Да. Дали како малечки си правевте вака часовник со каснување на рачето? Не. Не си правевте? Ја, да. Сакате да пробаме? Јас подекаш. Да? Вака го се зачинјате вака тука кашниш на рачето? Ај пробајте, ама не е силно да се стегате, добро? Пробајте си да видите. Еве. Еве. Си направи сапче. Еве. Ете како и на кој начин можело да се направи. Ете го воје. Сега вака ќе си направиме. Како што се договоривме. Ова масичка. Ова се познава. Да, се познава.
вие ќе ми направите часовници. Еве вака со ќе ми го украсите ова тука, ќе ми го набоите убаво во најмногу да види овој часовник. Е, како се викаме часовник? Будилник. Е, значи вие ќе ми правите будилник, добре? Ќе ги правите овие рачките часовници. Ајде да видиме. Как ти рачките часовници ќе ми направите? Е, јас ќе го земам. Вие. Сега јас ќе ги помогнам. Вас какви, што ви требаше вас за кабачиња од тегли? Внимавајте гидрите да го фрлиме во корпата, добра? Да не се секирате каменка да најде тука се растурен. Е, гајте оливчето на земјата што ни паднало. Внимавајте, убаво. Значи така убаво разгледа го сатот, забележи како? Се распоредени бројките. Ај да скрешиш, пак не е страшно, па прво ќе си го научиме часовникот. Така, сега, ај прво ова гибрито да си го фрлиме во канта сам. Не, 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 Ако не знаете да ги напишете, правите, јас ќе ви помогнам. Не, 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 Четири? Што четири? Таки за... Таки за... Само внимавайте тука, можете да забележите, значи каде? Горе 12, најгоре, ќе го запишеме 12. Така, кај не помо стерчето? А се тоа нуќе тек сонко. Значи ќе обележиме 12 часот, ќе обележиме колку да покажува, колку часот да покажува. Јас сакам на 12. На 12, значи двете стрелки, тука ќе бидат на 12. Еве, можеш да се го ставиш. Многу е убав, многу е убав и шарен. Добра, а тука ги, ги стави бројките, значи сега ги си гледаш на овој часовник. А, ја не и ги нареди бројките како што треба. Може малку да те се... Можеш едната од другата тапа така да ги... Размачка. Размачкаш, да? Ете така. Да, ја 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 Да видам за шеска? Да. Вак. Ете така. Потоа што има бројче, можете да си, да си го допишете бројчето со фломастерче. Ако не знаете, јас ќе ви помогнам. Добра? Ако не знаеш, јас ќе ти помогнам. Гледате на часовникот, значи убаво внимавајте часовникот пред вас, да видите како се распоредени броевите. Значи ти му го поклонуваш сапчето на Диме. Браво! Иванчето ќе подари сапче на Давид. Може така, Иванче? А имаш ти повеќе? Ајде да видиме. Еве тука имате лепоце на масата. Значи сега сите си имаме сапчиња на ръчињата. А со вашите сапчиња што ги правите, ќе се украсим ученицата. Може така?